За каква изложба станува збор и каде се одржа? Значи, ова е прва изложба на макети, односно на пластично макетарство. Тоа е еден дел од макетарството воопшто. Прва изложба во Македонија, само 6, за жал, учесници, затоа што како хоби не е толку популярно во Македонија, за жал пак ќе речем. Изложбата беше отворена на 29 април, а ќе трае до 4 мај во Музеот на Македонската национална борба, односно Музеот на ВМРО во Скопје. Од кога се занимаваш со изработка на макети и што изработуваш поточно? Со изработка на макети се занимавам многу години, меѓутоа со овој вид на макетарство, пластично макетарство, од 2002, значи 12 години активно макетарење, да речем. Мој фах, мој поле на интерес се авионите од платно и дрво комбинација, значи од почетоците на воздухопловството, од двокрилци, трокрилци, Прва светска војна, некаде до 30-те години на минатиот век, авиони кои биле произведени тогаш. И така, зависи од желбите, од интересот на поединецот. Значи имам колеги што се занимаваат само со авиација од студената војна, само со модерна авиација. Има луѓе што работат само бродови, подморници, оклопни возила, камиони, автомобили, најразлични смерови во макетарството. Која е причината поради која си се одлучил за овој вид на хоби? Од секогаш сум го сакал воздухопловството и сум имал некоја желба за авиони, за летање, некоја фиксација за тоа. И исто така, ја сакам техниката, како процес, како наука, како филозофија, може. Најблиску од овие две беше макетарството. И причина повеќе е што сакам детали, имам трпение, и тоа само се надоградуваше и во еден период од моите обиди за макетарење, затоа што, како што кажав, сум работел и ракетно моделарство и воздухопловно моделарство, тоа се летечки модели, бродо моделарство, многу работи сум работел. И во тегот на пред неколку години го открив пластичното макетарство како еден сегмент каде што најмногу се наоѓа. Одзема време, треба трпение за тоа, меѓутоа за мене ме опушти. Едноставно, после работен ден, кога ме растрчани лево-десно, едно 15-тина минута во ден да се посвети на некоја мирна и тивка работа каде што треба прецизност, каде што треба концентрација, различна од она што ја посветуваме во текот на денот. Како се одвива, накратко, ако можеш да ни раскажеш, изработката на макетите? Накратко, се одвива долго, долг е процесот. Значи, ова не е, кога ќе се рече макета, авиони, и сега ја ќе речеме изработуваш авиони, луѓето прво мислат дека ние правиме некои играчки што играат деца по дома. Не е така. Значи, во ова хоби целта е да се направат минијатури, намалени во размер на оригиналните воздухоплови. Е сега, во мојот, значи во полето во кое јас работам и истражувам, во Прва светска војна, например, треба прво да се собере документација за одреден тип на воздухоплов. Еве, сега конкретно работам на Роланд Д-2, германски воздухоплов, кој бил стациониран во Македонија, во текот на Првата светска војна. Е, сега, за една минијатура треба да се истражи кој авион, кој бил пилотот, серијски број, каков мотор, сите технички детали за да се стигне до изработката на макета. И сега, тој процес, во зависност од популярноста и достапноста на информации и техничка документација за воздухопловот, може да трае од месец до неограничено практично за ретки воздухоплови. Например, за овој конкретно Роланд воздухоплов, јас се спремав 2 години за сега да го изработам и практично работата на него, во зависност од посветеността, трае од некаде
не знам, от неколку недели до, до година ден. Во просек, ево, јас до сега во последниве 4-5 години колку што, што работам посветено на воздухопловиот Прва светска војна, некаде до 2-3 макети годишно можам максимум да стигнам да изработам. Меѓутоа има побрзи макетари што, што работат побрзо и пак ќе речем, зависи од типот на, на макетарење. Млазните воздухоплови се прават побрзо во просек затоа што се поголеми. Например, во авион од Првата светска војна во размер 1,72 е голем, е долг 8 см, распонот на крилата е некаде околу 10 см за ловци, висината е 4-5 см, значи тоа е колку, е, колку еден телефон. Вак. И се работи споро, треба трпение, се работи со пинцети, со леки, со светло, да. Колку макетарството е популярно во Македонија? Во Македонија е многу на ниско ниво развиеността и свеста за, за ова хоби. Тоа се должи, предпоставувам, на, на ниската техничка култура која што ние имаме во, во Македонија. Во други земји е многу развиено, например во Чешка, Словачка, Полска, да не зборувам за западноевропските земји, и дури и нашите соседи во Србија, во Хрватска е развиено, Грција е многу развиено хоби. Меѓутоа во Македонија ние сме 6 макетари. Сите 6 работиме во различни полиња на интерес. И е многу тешко кај нас за, за едно вакво хоби да, да се одржува за нас самите прво. Затоа што интересот е мал, достапноста на, на литература, достапноста на материјали, на алати е исто така тешка, не се многу достапни, се наручуваме преку интернет и сега, например, ако јас работам еден авион и ми фали АМТ 6 бојата, треба да ја нарачам од Кина, па да ми дојде за 2 недели по пошта и тоа одзема време, ни ствара дополнителни проблеми и така. Меѓутоа, сметам дека ќе се развие во, во иднина и кај нас ова хоби, но за тоа треба малку и самите да, да поработиме на издигнување нашата техничка култура пред се. Уште една информација за гледачите, каде можат да ги видат овие макети сега? Го споменавме тоа на почетокот, но да повториме од колку до колку и кои денови? Значи, изложбата е отворена денеска до, до недела, од 10 до 6 часот во музеот на ВМРО во Скопје. Влезот е бесплатен, изложени се околу 120-130 макети од 6 автори.